Добро вечер и добро дојдовте во уште едно издание на За или Против. Вообичаено, како и секој четврток, ја почнувам вака емисијата, представувајќи се, јас сум Искра Коровишовска и ви благодарам што не следите и вечерва. Ви ветувам многу интересно интервју, пред се неопходно за пошироката јавност која деновиве сведочи на се она што се случува околу Законот за јазиците, односно одредени и оспорени одредби, сите тие околу 12, односно 13 иницијативи пред Уставниот суд на тема Законот за јазиците, сведочевме на она сценарио на Дуи пред Уставниот суд, шаторите кои вчера беа практично повлечени, односно собрани, сите други работи кои на оваа тема се случија, се дискутира во медиумите за тоа зошто е спорен Законот за јазиците, за неговата неуставна постапка на носење, неуставна содржина која што е неприменлива реално во праксата, односно во секојдневниот живот, се споменува и Венецијанската комисија. Сите тие работи основно можеби се разбирливи, но вечерва сакам малку понародски да ги објасниме суштинските моменти врзани за мислењето на Венецијанската комисија, зошто е неуставен јазикот, да подсетиме хронолошки на сите работи и пред се на содржината негова, да се обидеме да преку гостинката вечерва во За или Против, да попластично ви представиме каде се спорните моменти на тема Законот за употреба на јазиците. Може би веќе и предпоставувате кој, ако не, вечерва би можел подобро да го објасни сето ова од универзитетската професорка, која е експерт по уставно право и политички систем, Тања Каракамишева. Добро вечер и добро дојдовте. Добро вечер и добро ве најдов и навистина благодарам за убавите зборови. Па професорке, навистина и ни се стеснува никако кругот на експерти кои би можеле да зборуваат на темата, односно не дека ги нема, туку ова нека биде еден апел до вашите студенти, кои се асистенти, кои се развиваат во научната област, да се отворат повеќе за медиумите, да можеме да слушнеме малку повеќе различни мислења, иако и вас верувам дека гледачите сакаат да ве слушнат, бидејќи не често ве има на малите екрани. И ајде оно што е најактуелно, односно вчерашната практично заклучок, тоа не е одлука на Уставниот суд, да се продолжи некаде во месец март преку организирање на седница на која што со експерти ќе се дискутира на тема она што се оспорува пред Уставниот суд, а во мај да се донесе одлука. Практично има ли потреба од ваква процедура Уставниот суд? Што значи оваа процедура? Прво правни експерти, зошто правни експерти, еве, да ни го објасните тој дел. Така. Па може затоа што Уставниот суд чувствува одредена доза на вина за тоа дека овој закон премногу долго го чуваше во фиока и овие иницијативи со кои што се оспорува Законот за употреба на јазиците премногу долго ги чуваше во фиока. И можеби ова е начинот како Уставниот суд прво сака да условно да се испере себе си пред јавноста, но и можеби ова е добар обид за она што пропушти да го направи собранието, а тоа е да одржи една јавна расправа каде што навистина ќе се слушнеа различни мислења од различни експерти, од невладени организации, од професори, но и луѓе кои што можат да кажат нешто во врска со Законот за употреба на јазиците. Пропушти тоа да го направи собранието, таа јавна расправа недостасуваше и тоа е нотирано и во мислењето на Венецијанската комисија и веројатно Уставниот суд направил, ја ќе кажам, добра проценка што не избрза во донесувањето на било каква друга одлука, освен одлуката најнапред да ги слушне експертските мислења, да слушне поширок круг на мислења и дури потоа да ја стартува седницата која што е официјална седница за да ги разгледува иницијативите и чинам дека ова е добар чекор кој што го направи Уставниот суд. Практично на тој начин би рекла го намалува она негативен одиум кој што го имаше околу себе, дека ги чува иницијативите во фиока, иако јас се уште не можам да разберам зошто
им требаше 5 години да работиве ги стават на маса. Зошто им требаше тој временски Вие период? сте токму еден од И- поднесувачите на иницијатива пред Уставниот суд, Така, ќе ја па- дискутираме истата. Така, па токму овој период в 2019 Пред 5 години. година, да, поднесов иницијатива која што беше поддржана од многу професори и навистина и покрај моите бројни реакции индивидуални, нели, докаде е предметот и така натаму, видов дека немаше никаков од нивна страна одговор, што ме зачуди бидејќи навистина временскиот период беше голем и не знам зошто сето тоа така се одвиваше, но добро, може би има тука и некој вид на политичка проценка, не знам. Вообичаено Уставниот суд се активира, ова морам да го кажам и покрај тоа што може би ќе звучи и политички, меѓутоа тоа е моја лична проценка дека вообичаено Уставниот суд секогаш се активира тогаш кога ВМРО ДПМН ќе дојде на власт. Наспроти кога се социјалдемократите на власт, тие некако се молчаливи во однос на бројни прашања и бројни иницијативи, но кога се забележува нели тенденција за промена на власта и посебно кога ќе дојде ВМРО ДПМН на власт, се забележува зголемен Да, тоа се факти, не дека звучите политички. активизам на Уставниот суд и тоа не знам зошто е така. Значи тие самите треба да си дадат одговор на ова прашања, иако јас имам одговори, но сепак треба да можеби да се консултираат уставните суди. Како и да е, добро е што прашањево ќе дојде на дневен ред и добро е што се почне некако поред. Значи, еве, да се слушнат мислењата на експертите, бидејќи навистина тие се важни доколку сакаме да ја запазиме правната сигурност во државата, доколку сакаме да процениме дали навистина ни е важно владењето на правото или само владењето на правото го повикуваме тогаш кога сакаме да си ги испереме некои политички постапки и активности, дали навистина знаеме што е уставно, што е законитост, дали навистина сакаме да си го почитуваме правниот систем, правната хиерархија во рамките на правниот систем, дали навистина знаеме да правилно ги читаме одредбите на Уставот, ако сакаме одредбите во Охридскиот рамковен договор, ако сакаме сите оние одредби кои се однесуваат на меѓународните документи, Рамковната конвенција за заштита на националните малцинства, Европската повелба за јазични регионални јазици и така натаму. Значи има доста прашања кои што треба да ги дискутираме и токму мислам дека јавната расправа, односно подготвителната седница која што е закажана, ќе биде вистинско место да си ги размениме експертските мислења и ставови без политика, надвор од сите, се надевам, надвор од сите политички влијанија, бидејќи постои и јасна одредба во актот на судот дека се забранува било какво политичко вмешување во работата на судот. Се надевам дека навистина ќе дискутираме експертски, ќе дискутираме со факти, со аргументи, како што впрочем и секојаш сум сакала да дискутираме и на крајот политиката да ја оставиме настрана, можеби и надвор, нели? Тие секако легитимно е дека може да си реагираат, но навистина за ова прашање, за ова сензитивно прашање треба да седнеме и да разговараме како експерти, како вистински познавачи на правото. Така е, Уставниот суд ќе се обиде да направи нешто што требаше пред 5 години да се случува, оно што го споменавте со јавната расправа, а не се случи. Чисто како подсетување беше буквално шверцерски по скратена постапка донесен законот со тоа што се ветуваше, особено од ДУИ, иако нели доминантната страна во тогашната владеачка гарнитура беше СДСМ или требаше да биде СДСМ според број на освоени гласови и така натаму сме го дискутирале тука во ова студио со многу други луѓе ова прашање. Не се достави до Венецијанска за да се добие мислење на време, се достави откако беше изгласан, потоа се релативизираше мислењето на Венецијанска, ќе зборуваме и за тоа. Во секој случај, значи, ова е намерата на Уставниот суд сега преку таа подготвителна седница. Во исто време кажавте една многу важна работа во рамките на одговорот на ова прашање, тоа е дека треба да е ослободен од политичко влијание, тоа го споменуваше и председателот Дарко Костадиновски, но од друга страна самоволието на одредени судии, како што се двајцата припадници на албанската етничка заедница, па и заменувањето на судијата Фатмир Скендер, кој што е од турската етничка заедница, но не е своевидно самоволие. Тие луѓе како уставни суди имаат таму сериозни обврски за кои се платени.
да го чуваат уставот, законите, човековите права, напуштањето е само волија. Во оваа смисла, и што ако не присуствуваат и одбиваат да присуствуваат и понатаму? Не треба да дискутира Уставниот суд на тема? Значи, Уставниот суд мора да се ослободи од сите форми на политички влијанија, без разлика колку и некому да му се допаѓа или да не му се допаѓа тоа да се разговара на оваа тема, тој мора да биде или таа мора да бидат на нивото на задачата кои што им се дадени согласно Уставот и согласно нивниот акт. Доколку не се на нивото на задачата, тоа е на сериозен белег, односно сериозна негативна страна на нивниот карактер и на нивната одлука да подклекнат под политичките влијанија и да бидат надвор од она што се нарекува професионална стручност и компетентност. И навистина треба да се замислат тие суди кои што би евентуално бойкотирале би го бойкотирале процесот понатамошен во процесот на донесување на одлуки, треба да се замислат дали тоа што го прават е навистина професионално и стручно и на крајот на денот треба да сносат и соодветна одговорност пред целокупната јавност, не само пред својата етничка јавност, туку и пред целокупната јавност, затоа што Уставниот суд не е ниту етничка категорија, ниту орган кој што може да или треба да одговара на етнички прашања. Тоа е орган на Републиката и тоа е орган кој што е чувар на Уставот и на уставниот поредок на Републиката. И како таков треба да биде на сите граѓани, односно чувар на сите граѓани и чувар на уставноста на сите граѓани, на сите институции во државата. Ако некому не му одговара тоа да биде чувар на сите граѓани, на уставноста, тогаш може да се замине. Има оставка, има разни форми на, тргање од Уставниот суд. Но, како и да е, мислам дека можеби ова првична емотивна реакција ќе се надмине. Се надевам дека затоа што тоа е добро да се надмине, затоа што политичката и правната култура во Република Македонија мора да зрее. Зреењето на културата е токму преку прифаќањето на вакви жешки костени, дека треба да се решат. Значи, не може ова работа да се остави во фиока и да тлее таму или да седи таму во таа фиока, не знам, 10 на 20 години. Особено заради страшните последици кои ќе ги донесе заради хаосот кој што се создава во државата поради несоодветната примена на законот, за кој што впрочем зборува и Венецијанската комисија, заради проблемите кои што се прават секојдневно, заради финансиските ресурси кои што се користат безпотребно, заради нееднаквост и дискриминацијата кој што им се прави на граѓаните кои не припаѓаат на таа заедница, односно албанската, туку на помалите заедници, заради редица други прашања, но ако сакаме и заради пред се и над се заради владењето на правото. Бидејќи ако тргнеме од предпоставката, односно од концептот на владење на право, дека е поставен врз 5 основни елементи, а тоа се принципот на законитост, прашањето на правната сигурност за која што нешто кажав, прашањето врзано со еднаквоста и недискриминацијата, прашање врзано со забраната за арбитрерност, односно своеволно вршење на работите, односно арбитрерно наметнување и невршење на одредени активности кои што ти се пропишани со Уставот, законот и актот на судот и пристапот до независен и непристрасен суд, што е многу исто така важен елемент на владењето на правото. Можеме тука сега да ги разгледаме сите елементи накратко, да, апсолутно. Ако дозволувате. Да, се разбира, но ја споменавте Венецијанската, сакам пред да влеземе на содржината, пред се која е совршено објасната во вашата иницијатива до Уставен суд. На тема законот, сакам кредибилитетот на Венецијанската комисија како таква да го објасниме. Оти јавноста слуша Венецијанска даде мислење спротивно на она што стои внатре, дека треба да се ревидира апсолутно текстот на законот и така натаму заради неприменливите одредби, кое што пак беше апсолутно неиспочитувано од власта на СДСМ и ДУИ. Се сеќава можеби јавноста на изјавите тогаш на Бујар Османи и слично, да не навлегуваме до тој степен. Ме интересира најпластично, вие бевте и член на Венецијанска до 2020 во клучниот период кога и законот се носеше, точно така. Ајде објаснете ни народски концептот на Венецијанската комисија. Така. Венецијанската комисија е стручно експертско тело на Советот на Европа кое што одлучува за прашања врзани со демократија, владење на право и почитување на човековите слободи и права. И таму членуваат претежно професори по уставно право, суди на уставни судови на земјите членки на Советот на Европа. Значи претежно професори кои што и луѓе кои што се занимаваат со уставно правната проблематика. И од тука легитимитетот, но
но и кредибилитетот на овој орган е голем, особено кога се работи за прашања од уставно право, така што нивните мислења за нас имаат советодавен карактер, но сепак имаат голем легитимитет и кредибилитет, како што кажав, бидејќи се донесени од луѓе кои што навистина се еминентни во таа професија, односно во таа. Верувам дека ти имате некој регистар на бројка, да речеме квантитет на земјите, колку ги почитуваат нивните мислења, претпоставувам или? Да, имаат одредена имаат сознание нормално. Прашањето беше што ако се сеќавате кога се донесе ова мислење токму сега, 6-7 декември 2019 година, мислењето беше усвоено од страна на сите членови на Венецијанската комисија. Тогаш јас се сеќавам доста придонесов за запознавање на луѓето кои што беа известители за предметот, запознавање со фактичката состојба, правната состојба во државата. Имав доста дадени инпути во врска со тоа што се случува во Македонија, посебно во делот на формалната законитост, но и во делот на материјалната законитост. И тоа, ако можете да забележите, го има нотирано во мислењето, односно самото мислење е содржано два практично клучни дела. Добро. Анализа на работите и материјална содржина на законот. Значи анализа на тоа како се дошло до овој закон. Политичкиот амбиент за носењето, политички, фактички околности кои што биле дел од процесот на донесување на законот и материјалната содржина на самиот закон, објаснет многу детално во самото мислење. И она што сакам да го потенцирам е дека практично кога се креираше мислењето, известителите доста беа зачудени, дури и фрапирани од тоа со каква леснотија се донел овој закон, со каква леснотија бил повредуван уставот, но и деловникот на собранието и како сето тоа, како што рековте, шверцарски поминало низ институциите на системот. Зошто беа зачудени? Затоа што тие доаѓаат од земји кои што се со прилично традиционална развиена демократија, каде што тоа е непоимливо, каде што е непоимливо да се изнесуваат невистините факти во самиот процес на донесување на законот. Ајде да се потсетиме, во предлог законот кој што беше доставен од Министерството за правда, стоеше дека законот треба да се носи по скратена постапка заради тоа што тој треба да се стави со европско знаменце, затоа што тој се усогласува со некаков правен документ кој што практично не постои во правната архива на Европската унија, а бројот беше ЕПП 2017-7484, нешто така, сега не ме земајте за збор. Добро. Ако се, дури можам и да го најдам ако сакате, но да не губиме време. Ако се просурфа по правната архива, ќе се види дека таков документ не постои. Значи, лагата дека нешто се усогласува, дека нашиот закон се усогласува со европската регулатива падна во вода, односно се обелодени, што практично беше основа и за спорење на тоа дали овој закон треба да има европско знаменце. Бидејќи ако не се усогласува со некаков правен акт, а инаку да знаеме дека секундарно право или секундарни акти во Европската унија кои се однесуваат на јазични политики не постои. Значи секоја земја Добра е оваа хронологија што наведовте. Секоја земја си има право на некаков вид на автономија кога се однесува на прашањето на јазичната политика и не постои акт на Европска унија кој што се врзува за употреба на јазиците. Има акти на Советот на Европа, но нема акт на право на Европска унија. Кај нас европското знаменце се стави заради усогласување на законот со правото на Европска унија. Класична апсолутна злоупотреба на европското знаменце, да. Зошто? Затоа што тоа ја протурка скратената постапка на донесување на законот. Така. Европското знаменце требаше да на брза шина да го стави законот, кој by the way не го беше ни разгледан од матичното работно тело, а тоа беше Собраниската комисија за политички системи и односи меѓу заедниците, туку се протурка преку Комисијата за европски прашања. Така беше. Потоа, ако се сеќавате, бидејќи скратената постапка не дозволува нели амандманско одлучување, над 80 амандмани на тогашната опозиција ВМРО-ДПМНЕ воопшто не беа разгледани, ниту беа едноставно фрлени во курпа. Мисля, че Арбара Деми беше председаваш со Комисијата за и беа фрлени во курпа, буквално никој не им стави ни должно внимание, како да кажам.
И сето тоа се донесе како што се донесе. Законот понатака има доста формални процедурални проблеми, затоа што ако се сеќавате, указот за прогласување на законот не беше потпишан од председателот на Републиката. Во првиот турнус, да кажам, председателот на Републиката тогаш Ѓорѓе Иванов даде сериозни забелешки на законот, односно стави тој не го вето. потпиша. Тој не го потпиша, меѓутоа прво стави вето, потоа Така даде беше. едно чудо образложение на тоа кои се неуставните работи кои што тој ги нотирал како забелешка и собранието дури не се ни потруди да ги разгледа овие забелешки дадени од страна на председателот, кој што е сериозна институција во системот на институциите во Македонија, дури не ги едноставно не ги стави на дневен ред и повторно го донесе законот во истата неревидирана верзија како што беше и првиот пат. И она што е најспорно е указот за прогласување на законот. Да не заборавиме, тој указ не беше потпишан од председателот на Републиката. Тука му се спореше, особено Талат Џафери, спореше дека председателот е должен да го потпише законот, Затоа што после два пати се изгласа со апсолутно мнозинство, но да не заборавиме дека председателот на државата треба да има сериозен импакт во процесот на одлучување кога има многу забелешки. Значи, тие забелешки на председателот не се дадени, па дури да се дадени од мене или од било кој друг експерт, треба да им се даде должно внимание, а камоли забелешки дадени од председател на државата. Значи, таквиот индолентен однос на собранието версус председателот навистина беше несоодветен ниту за почитување на поделбата на власта, но ниту за почитување на самите институции во системот. И сега, замислете, указот за прогласување на законот го потпиша Талат Џафери од едната страна, од другата страна заменикот генерален секретар на собранието. На местото каде што требаше да стои потписот на Ѓорѓе Иванов, беше потпишан заменик генералниот секретар, правен преседан. Со фуснота дека председателот го повредил уставот затоа што не постапил така како што требало да постапи, односно не бил должен да го потпише законот. Да не заборавиме дека Уставниот суд треба да ја има предвид кога ќе ги анализира овие формални недостатоци, дека во 98 година има донесена одлука каде што тогашниот закон за употреба на знамињата како национален идентитет на националните малцинства, беше исто така потпишан од Тито Петковски, но не беше потпишан од тогашниот претседател Киро Глигоров. Тогаш указот за прогласување на закон како подзаконски акт беше укинат од страна на Уставниот суд заради тоа што го нема потписот на председателот на Републиката. Ова е одлична работа која треба да биде сериозно восприемана овој пат и верувам дека имаат институционална меморија судиите. Ако се има предвид дека судската пракса ги обврзува уставните суди, тогаш треба да си ја најдат бројот и датумот, значи 97-ма мислам дека беше, 98 година веќе се одлучи по укинување на указот за прогласување, значи можеме, и ние новинарите можеме да потсетиме преку информативните. Веројатно кога ќе не викнат на подготвителна седница, сето тоа многу убаво и прецизно ќе биде објаснато од моја страна, бидејќи сега не сакам да почнам да зборувам за сите тие формални детали, бидејќи но ви благодарам за оваа информација. Но знам дека се укина указот за прогласување на закон од страна на Уставниот суд, токму заради фактот што беше игнориран недостатокот на потпис од страна на председателот на Републиката и тогаш јасно беше нагласено во таа одлука на укинување на подзаконскиот акт дека практично се знаат кои се основите кога може председателот да биде заменет од страна на председателот на државата, да биде заменет од страна на председателот на собранието и тоа се таксативно наброените основи во уставот кога може да биде заменет. Исто така би сакала да потенцирам дека прашањето околу формалната незаконитост е практично клучна за владењето на правото, бидејќи ако вие немате формална законитост, не можете да имате ни материјална законитост. Тоа ги учам и студентите од прва и втора година на правни студии. Ајде ова сега само во уште поедноставна смисла. Како значи пример или како ви е згодно објаснат? Ако вие имате повреда на самата процедура во носење на законот, тоа е пречка законот да биде донесен. Значи пречка законот воопшто материјално да го разгледувате. Да не збориме за имплементација. Така, значи Уставниот суд
пред да се впушти во материјална оценка на законот, треба да ја процени формалната законитост на законот, односно во каква постапка е донесен законот, бидејќи на тоа упатува и мислењето на Венецијанската комисија, која што исто така лоцира доста во анализата, лоцира практично сите овие елементи за кои што ја зборував и сериозно е загрижена за скратената постапка и за не вклучување на голем број на страни кои што се заинтересирани, бидејќи овој закон е закон од поширок јавен интерес, ако не е најширок јавен интерес. Сега така ќе објасниме зошто. Скратената постапка е само уште една фалинка во редица други фалинки кои што ги набројав во рамките на формалната процедура, така што пред да се впушти во материјална оценка, Уставниот суд треба да ги земе предвид сите овие непрецизности, односно фалинки, недостатоци кои во форма на иницијативи се пред нив. Така. Веќе се пред нив. Да, пред нив се, па мислам дека и затоа судиите сега ќе мораат многу сериозно да обратат внимание, затоа што не се малку 13, 12, односно 13 поднесени иницијативи кои се сега заедно групирани во еден предмет заради истата проблематика која што ги тангираат, не е така мала бројка и треба навистина сериозно да се замислат како ќе постапат, затоа што позади сите тие иницијативи стојат исклучително важни авторитети во уставното право, но и во сите останати правни, да кажам, аспекти, па ако сакаме и јазичари, нели професори од Институтот за национална историја, сите тие застанаа во одбрана на македонскиот јазик, односно во одбрана на уставноста, би рекла во овој случај, бидејќи никој од тие професори, јас сум сигурна, ниту пак и јас лично немам против ништо да секој од припадниците на заедниците си го зборува својот мајчин јазик, туку да се разбереме, никој нема против индивидуалната употреба на својот мајчин јазик во комуникацијата со институциите, во комуникацијата со органите на државната власт, но треба да се разграничи што е индивидуално, лично право на секој од нас да зборуваме и да комуницираме на својот мајчин јазик, а што е колективно право на заедницата да го употребува јазикот, односно да го издигне индивидуалното право преку колективитетот, што е практично спорното. Да, наспроти ова што го зборувате, пак од другата страна имаме подписници околу 250 луѓе во одбрана, условно речено, на албанскиот јазик во рамки на дефинирањето и целата оваа дебата околу законот за јазиците, меѓу кои има и ректори, има и професори, тука некаде ми е, ама тоа е сосема друга тема, кои се авторитет во оваа држава, односно од каде црпат легитимноста на својот подпис врз едно такво писмо и одбрана на нешто кое што е неодбранливо практично. Не е ова субјективен мој став, ова се факти за кои сега дискутираме. Ќе направиме многу кратка пауза за реклами. Сакам тука вашата детално иницијатива, член по член, да ја образложиме, чисто како една увертира на сето она што допрва ќе следи, иако е подготвителната седница дури во март. Почитувани универзитетската професорка Тања Каракамишева вечерва во За или против. За многу кратко се враќаме назад. Добре дојдовте назад. За или против вечерва интервју со професорката која е уставен експерт, односно професор по уставно право и политички систем Тања Каракамишева. Професор, ке стигнавме до моментот да дискутираме одделно на тема содржината на вашата иницијатива за оспорување на и постапката и членови, односно одредби од законот кои се апсолутно неприменливи, се противуставни, односно се неуставни. Знам дека не треба дури ни да ги читате членовите, јасно вие се. Јас имам тука некои конкретно извадени, дел од информативните изданија денеска на Алфа ги анализира, но сакам да слушнам од вас. Еве, например, член 1 став 3, дали да почнеме од него. Во сите органи на државната власт, централни институции, јавни предпријатија, агенции, дирекции, установи, организации, комисии, правни лица кои вршат јавни овластувања согласно закон и други институции, службен јазик покрај македонскиот и неговото писмо е јазикот што го зборуваат 20% од граѓаните. Вака. Значи, буквално прашањето околу спорноста на овој закон можам да го поделам практично во два дела.
Имаме 20 на минути, да, се надевам ќе успееме. Првиот дел, практично, јас велам дека тоа е содржина и во самото мислење на Венецијанската комисија, удира на двата клучни столба врз кој што почива самиот закон. Првиот клучен столб се однесува на опсегот на неговата примена. Значи, самите репортери, известители во мислењето на Венецијанската комисија велат дека практично овој закон има преширок опсег на примена, кој што не само што ќе доведе до целосен колапс на системот доколку се примени така како што е предвидено, туку едноставно е и надвор од сите оние правно утврдени стандарди, ако сакаме, и политички утврдени стандарди, ако сакаме, во земјите членки на Европската унија, во сите други и пошироко, нели, на Советот на Европа. Значи, првиот клучен столб кој што се задира е опсегот на примената и кој што е несоодветен дури според Венецијанската комисија. Вториот аспект е за кој што зборував индивидуалните versus колективните права. Сега, во делот на широкиот опсег на употреба, законот буквално зборува за се што можел да се сети законодавецот во примената на албанскиот јазик конкретно, бидејќи во заградата која што стои во член 1 од став 1 од законот, вели значи употреба на јазик кој што нели го зборуваат најмалку 20% од граѓаните кои што живеат на територија на Македонија, меѓутоа во заградата е ставен точниот јазик за кој што се мисли, а тоа е албанскиот јазик. И сега тука таа формулација е прилично неуставна заради фактот што албанскиот јазик е извлечен од останатите малцински заедници за кои што зборува уставот, а тоа е граѓаните нели кои што се со најмалку 20% кои што зборуваат различен јазик од службениот, од македонскиот, дека може да го зборуваат и својот мајчин јазик. И сега тука сакам неколку работи да потенцирам. Најнапред, самиот наслов на законот за употреба на јазиците е не само неуставен, туку е прилично проблематичен од аспект што како да сака интенцијата на законодавецот е како да сака да ги стави на купче сите јазици, вклучително и македонскиот јазик. Да. Фактот што постои закон за употреба на македонскиот јазик или закон за македонски јазик не го менува чувството дека се работи за намера, за интенција на законодавецот на купче да ги реши сите јазици или примената на сите јазици или употребата на сите јазици, и покрај тоа што таквото нешто е невозможно од аспект што амандман 5 или член 7 од уставот на почетокот во првиот свој став јасно укажува дека македонскиот јазик е тој кој што е службен јазик на територија на цела држава, кирилското писмо е службено писмо на територијата на цела држава и во меѓународните односи. Значи, ставот 1 е практично бетонот за она што представува официјален, односно службен јазик во Македонија и во меѓународните односи. Од тука не може да се доведе во прашање неговата службеност, односно неговото изедначување со албанскиот јазик, затоа што понатака во став 2, став 3, став 4 од амандман 5 се вели понатака кои други јазици можат да се сведат на службени и во кои ситуации. Значи, првиот понатамошен став, кој што се однесува на употребата на други јазици кои што се различни од македонскиот, се однесуваат на граѓаните кои што го зборуваат, нели, најмалку 20% од граѓаните кои го зборуваат јазик различен од македонскиот во единиците на локалната самоуправа. И понатака се вели во органите на државна власт може да се користи и да се употребува друг јазик различен од македонскиот согласно ставот или согласно членот од уставот, значи член 7, односно амандман 5. Сакам овде да објаснам малце подетално. Значи, кои се органи на државна власт? Гледаме во законот, имаме цела една лепеза набројани институции, набројани органи, комисии, агенции, разни совети, тела, правни лица, правни лица, економски субјекти, што све нема ставено, но
во уставот јасно се вели дека во органи на државна власт може да се употребува и друг јазик како службен согласно одредбите ставовите кои што се однесуваат на амандман 5, односно член 7 од уставот. Што тоа значи? Значи дека дали орган на државна власт е Македонската академија за науки и уметности, дали е орган на државна власт, дали орган на државна власт се универзитетите, дали орган на државна власт се училиштата, дали орган на државна власт е Народната филхармонија или Македонската филхармонија, болници. Кажете, што сакаме ке зборуваме? Значи, дали се тие органи на државна власт? Не се. Тоа што имаат јавни овластувања не ги прави органи на државна власт. Да, Јас имам јавно овластување како професор да потпишам оценка, но дали правниот факултет е орган на државна власт? Разбирам. Верувам дека ве разбира јавноста. Мислам, јасно е каде е моментот на понатака. Она што е исто така, слободно. да, значи она што исто така спорно, можеме да одиме прво со насловот. Значи употреба на јазиците. Само да имаме предвид времето бидејќи имаме уште 10 на минути. Значи употреба на јазиците. Пак ќе кажам, во овој случај се ставаат сите во еден кош, сите јазици, но при тоа се занемарува улогата на јазиците кои што се на помалите етнички заедници. Да не заборавиме дека владењето на правото значи еднаквост и значи недискриминација. Во конкретниот случај на законов, помалите етнички заедници се прилично дискриминирани и прилично нееднакви, затоа што со самиот факт што албанскиот јазик е ставен во заграда во првиот член од законот, веќе се дава до знаење дека македонскиот и албанскиот јазик се на исто ниво, а останатите јазици се на поднив. Значи, има сега и различни толкувања. Велат, па добро, ние го ставиме во заграда, за да се знае кој е тој јазик што го зборуваат најмалку 20%. Чекайте, па извинете, најмалку 20% е и турскиот јазик, и ромскиот, и српскиот, и бошњачкиот, и сите други јазици. Зошто баш албанскиот јазик да биде ставен во заграда? Да, ова е наивна аргументација, мислам дека не поминува. Премногу наивна. Еве, пред некое време, сега, пред 2 дена се вратив од аеродром, таму исто така се употребува албанскиот јазик, затоа што наводно територијата каде што се наоѓа аеродромот е двојазична. Значи, законот и воопшто употребата на јазикот не треба да се врзува со територијалната припадност на некој субјект или каде е местото на постоење на самиот субјект, за да можеме да зборуваме за употреба на јазик. Да, професорке, ова е комплетна недефинираност која ги пореметува работите. Еве, ова е тоа. Второ, на основа на што таму се употребува? Во меѓународните односи, но и во самата меѓународна комуникација на државата, а тоа се аеродромите, тоа се граничните премини, тоа се патоказите. Значи, ние мораме да направиме разграничување, јасна дистинкција. Кои се тие институции кои што се национални, државни, каде што само единствено службена употреба на македонски јазик може да дојде во предвид, затоа што тоа е практично уставно начело. Како и во секоја земја, ама не тоа е практично решение. Тоа е практично рушење на унитарниот карактер, за кој што се повикува и Охридскиот рамковен договор. Во Охридскиот рамковен договор вие немате ваква широка лепеза на институции каде што се проширува употребата на албанскиот јазик. Ова е нешто сосема ново. Да, обидот на Дуј е точно ова спортивното да го тврди. Охридскиот рамков договор, никој не го спори во моментов важноста на Охридскиот рамков договор, односно незината имплементација, неговата имплементација во уставот, меѓутоа спорам доколку има преширока формулација која што практично е извитоперување на договорот и извитоперување на уставот. Значи, ние мора да се вратиме неколку чекори назад и да кажеме, да, секој граѓанин има право на индивидуално или интерпартес комуницирање и обраќање до институциите, но меѓуинституционалната и внатрешната комуникација не смее да биде на друг јазик освен на македонски. Заради практична применливост и практична, значи квалитет на услугите. Еве ние сме сведоци. Значи сега собранието ни дава и такви се објавени во службен весник закони кои што се двојазични. Така. Што ќе се случи доколку двојазичната верзија, односно албанската верзија се разликува од македонската верзија? Во случај кога треба да се примени законот, која верзија е автентична? И официјална и единствена. Која е?
Нека ми кажат еве луѓето кои што, значи зборам за практична и за правна примена. Значи, ние многу време губиме како држава и како авторитети на оправдување дека не сме албанофоби, а не е во тоа суштината. Суштината е во можноста вистински да функционира државата и да биде сервис на граѓаните. Еве, да кажеме во кривичната постапка, во парнична постапка, во општа управна постапка, па каде што да не се лажеме, значи законите се донесени со двотретинско мнозинство, а овој закон е донесен со апсолутно мнозинство. Практично треба да се примени овој закон, а да се анулираат сите оние одредби кои се однесуваат на употребата на езиците во тие закони кои се донесени со двотретинско мнозинство. Ајде да кажеме тоа и не е толку, иако е страшно, меѓутоа да не е толку страшно. Што ќе се случува во судските постапки, каде што доволно е само една странка да е припадник на заедница која не е мнозинство, да целата постапка треба да се води официјално и на јазикот кој што го зборува таа странка во постапката. Значи овде не се работи за право на преведувач. Тоа право секако дека го има секоја странка во индивидуалната комуникација. Но ова се работи за, например, стенограм или записник кој треба да биде двојазичен. Да. И сега може да замислите каков хаос ќе се случи, доколку стенограмот, записникот и сите останати списи судски, кои што се преведени на албански јазик, имаат некои разлики во нијанси или во можеби некои поголеми суштински разлики. Која ќе биде официјална верзија на стенограмот, на записникот, на списата? Која ќе биде официјална верзија? Така што ние имаме сериозен проблем. Значи, не случајно унитарниот карактер на државата бара еден службен јазик. Пак ќе кажам, никој нема против употреба на индивидуално право на комуникација на членови на заедници кои што зборуваат јазик различен од македонскиот, да си го употребуваат во комуникацијата, во службената. Професорке, половина Америка зборува и шпански така, во интернет. Никој не го спори тоа. Ама официјален се знае кој јазик. Но го спориме прашањето на официализацијата, на списите, на документите, на законите, на актите кои што се носат во и кои што се суштина за владењето на правото, но и за стабилноста на самиот правен систем. Понатака спорни се, морам да кажам, често пати во законот се вика и. А не или, односно се вика, треба да се вика и македонскиот и албанскиот, да се вика или. Значи можеме да збориме и тоа, поконкретно. Каде се среќаваме? Каде се среќаваме со тие прашања? И тоа е сериозна манипулација, која ќе ја направи комплетно дефектна праксата ако... Видете, значи има толку многу дефектни работи, што ја не знам дали ќе ни биде доволна и цел ден да зборуваме. Уште нешто извоите, што е многу важно да се нагласи, бидејќи имаме уште точно 3 минути. Да, добро. Значи, еве, овде конкретно го најдов ова, вели... се наведува дека институциите во член 1 стат 3 од законот кој што ги споменавте, како и другите институции имаат обврска да им овозможат на граѓаните користење, употреба и примена на тие службени јазици, нивните писма, во која било постапка, како и спроведување на тие постапки на тој службен јазик и писмо. Значи, со ова практично се воведува паралелизам во употребата на езиците. И не се знае кој во овој случај е официјален. Односно се нарушува, ако сакаме, вертикалната хиерархија на езиците. Бидејќи во уставниот амандман или во членот 7 јасно се укажува хиерархијата. Значи прво е службениот, па потоа и другите јазици кои што може да бидат службени во единиците на локалната самоуправа и во органите на државна власт, но може, а во законот се вика мора. Да. Па има и предвидени глоби, меѓу другото. Предвидени институции, односно органи кои треба да го следат непочитувањето на законот. Па дури се има ситуација каде што Агенција за примена на јазикот немаме агенција за македонски јазик, дали се применува или не се применува, но имаме агенција за примена на албанскиот јазик. Имаме сериозни проблеми, ако да не кажам дефекти, во самиот закон, но ја не би кажала дека ова е спротивен само на уставот, туку е спротивен и на рамковниот договор на кој што толку многу се повикуваат, на кој што толку многу се повикуваат албанските власти. И пак ја кажам, ако сакаме да живееме во држава во која што владее правото, мораме да обезбедиме и правна сигурност, но и пристап до правда, кој што ќе биде на ефикасен и соодветен, објективен начин
спроведена, нели, затоа што пристапот на правдата еве конкретно кај во нашиот случај ние имаме повреда на пристапот на правдата заради тоа што овие иницијатива стојат 5 години во ФИОКа. Значи некој го узурпирал своето право и одлучил арбитрерно да овие иницијатива стојат 5 години, да во овие 5 години изминати се создаде правен галиматијас кој во голем дел е лоциран и во мислењето на Венецијанската комисија, се забележува практично дека некој намерно го обструира правдата и го обструира пристапот до непристрасен суд и создава таа една лимбо зона во која што може да се случуваат голем број на сиви активности кои што гледаме дека создадоа доста голем смут во државата. Професор Кјушта, цела една емисија ни е малку за да можеме убаво да и детално да објаснуваме, меѓутоа тоа не значи дека ова е вашето последно гостување, така што периодот што следи ќе биде многу клучен, генерално како политичко општествен амбиент, но и во насока на оваа стручна дискусија околу не кажавме за употреба за содржината во намонитите, за униформите, за многу други прашања кои што се исто така спорни, но јас се надевам дека не само што јавноста ќе биде будна преку медиумите, туку навистина ќе имаме време во рамките на таа подготвителна седница да ги прочешламе едно по едно, член по член, сите работи кои што се содржани во овој закон и навистина на еден објективен, крајно професионален и ненавивачки, не хушкачки начин да донесеме, односно да донесе Уставниот суд одлука со која што ќе се врати на шините Македонија во делот на да, и самиот Уставен суд ќе си докаже пред себе и пред јавноста дека е чувар. Мора да биде чувар на Уставот и на уставноста, во спротивност ние ќе западнеме во една длабока уставна правна криза која што ќе значи непочитување на правото, односно толкување на правото на секој како што ќе му кефне, како што ќе му се биндеса. Ми беше чест што бевте вечерва моја гостинка, се надавам дека објаснивме се она што треба да се објасни, макар најважното. Секогаш има простор за уште дискусија, па ве чуваме или ве држиме за збор за повторно ваше гостување. Ви благодарам уште еднаш. Ви благодарам и вам за поканата. Почитувани, верувам, не само што се надевам, туку верувам дека уживавте вечерва, уживавте во разбирливоста на она кое што е предизвик, да не речам проблем реален во моментот, не е предизвик со кој што се соочуваме како држава и кој е во моментот на терет или намаса пред Уставниот суд будно. Ќе следиме ситуацијата како алфа и ќе ви нудиме објаснувања, толкувања, укажувања од страна на експерти во периодот во теснава иднина, па и пошироко здравје до месец март, еве кога е подготвителната седница најавена дека ќе се случи. Ви благодарам уште еднаш, останете со програмата на Алфа.